Лица од македонски институции се јавувале во Бугарија со цел да не се реши спорот, вели шефот на дипломатијата Османи. Тој не сакаше да открие детали ниту во кои институции работат, дали се членови на политички партии, ниту пак каде се јавувале во Софија. Според Османи, станува збор за лица кои се поврзани со двајцата вработени во Државната агенција за национална безбедност на Бугарија, а кои ги посочи бугарскиот премиер Петков дека работеле против добрите односи меѓу Скопје и Софија. Оваа недела од Северна Македонија се јавувале во Република Бугарија, кажувајќи дека непотребен е целиот овој ангажман, затоа што овде ќе се оди брзо на избори, дека ќе има предвремени и дека нема да може ниту да се постигне одредено решение. Значи, такви обиди во кои што луѓе во институции, кои што јас сметам дека се на иста линија со овие што ги коментира господинот Петков. Османи се надева дека преговорите со Софија се во финалната фаза и вели дека континуирано има обиди за блокирање на процесот. Во однос на преговорите со Софија за вметнувањето на бугарите во уставот, Османи има различен став од оној на Ковачевски. Дека тоа ќе можеме да го направиме пред почетокот на преговорите, тоа е тешко. И не верувам дека ќе постигнеме. Дека можеме да го направиме во текот на процесот на преговори или до пред крај на преговорите, тоа е прашање кое што го разговараме во овој процес со Република Бугарија. Премиерот Ковачевски пак смета дека бугарите во македонскиот устав пред отворање на првиот кластер со чисто решение за македонскиот јазик е добра основа за разговори со Софија. Тоа е добра основа за разговор од причина што јазикот, јас веќе кажав, и идентитетот од секој аспект на македонскиот народ ниту се преговара, ниту ќе биде предмет на преговори. Овие денови Институтот за европска политика и Институтот за демократија испратија јавно предупредување до владата дека на Македонија не и треба започнување на преговори со ЕУ ако се дозволат идентитетски и историски ревизии. Тие се децидни дека не смее да се дозволат измени на предложениот текст на преговарачката рамка во која стои македонскиот јазик. Исто така испратија и предупредување дека е врвен ризик менувањето на македонскиот устав, освен на крајот од пристапниот процес со ЕУ.